Снимките што ги гледате не се дел од ниту една криминалистичка серија. Снимките се дел од промотивниот спот на Факултетот за безбедност на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Годинава на овој факултет со седиште во Скопје ќе се запишат 280 студенти на три засебни академски додипломски студии. 40 места има за редовни студенти во државна квота на академската програма по криминалистика, 100 места за редовни студенти со школарина за студирање и 10 места за кандидати кои криминалистика би студирале како вонредни студенти. Студентот кој завршил академски студии од прв циклус на универзитетски студии на студиската програма криминалист се стекнува со диплома дипломиран криминалист. За академската програма безбедност, според конкурсот има места за 20 редовни студенти во државна квота, 40 редовни со кофинансирање и пет места за вонредни студенти. Студиската програма по безбедност на студентите им нуди можност за специјализирање на нивните знаења во рамките на три потесни подобласти на безбедноста: управувањето со кризи, националната безбедност и интегралната безбедност. Потесното насочување во насоките на студентите од петти семестар, а во рамки на сите насоки, студиски години, студентите реализираат практична и клиничка настава во соодветните институции во државниот и приватниот сектор. На програмата Криминологија и криминална политика има 20 места за редовни студенти од државната квота, 40 редовни со школарина и пет вонредни. Студиската програма по криминологија и криминална политика, акцентот во апликативното и теориското проучување на криминалитетот го става на превенцијата на криминалитетот како еден од клучните предуслови за планирањето во процесот на креирање на криминалната политика од страна на надлежните институции од една страна, но и во функција на планирање и спроведување на оперативните мерки за детектирање и откривање на криминалитетот од страна на надлежните безбедносни служби. Фактот што во студиската програма се изучуваат повеќе научни дисциплини за превенцијата, како превенција на социопатолошките појави, превенција на конвенционалниот криминалитет, превенција на современите облици на криминал, девијантноста и социјалната контрола, се тоа зборува за суштинскиот пристап во образувањето и остручувањето на кадрите кои ќе се занимаваат со проучувањето, откривањето и сузбивањето на криминалитетот. Факултетот за безбедност Скопје реализира и втор и трет циклус студии. На втор циклус студии активни се едногодишните магистерски студии по криминалистика, за кои има 20 места, безбедност, за кои има 15 места, криминологија и криминална политика пет и кризен менаџмент 10 места. Студиската програма Безбедност се следи и како двегодишна, а тука ќе се примат пет кандидати. На Факултетот за безбедност се реализира и втор циклус стручни студии кои се едногодишни, и тоа за студиската програма Безбедност. Годинава има место за 25 кандидати. Докторската програма по безбедност е отворена годинава за 20 потенцијални докторанти.